Исламофобијата кај младите на скала од 1 до 5 е 2,75, покажува истражувањето финансирано од Еразмус програмата на Европската Унија. Младите од земјите од Западен Балкан се нешто помалку исламофобични отколку нивните врсници во Европа, но загрижува што тие покажуваат негативен став кон мигрантите, иако повеќето од нив никогаш немале контакт со мигрант. Резултатите од истражувањето кои беа презентирани денеска покажуваат дека главна причина за негативните ставови кои младите ги имаат кон мигрантите е негативната перцепција на исламската религија, изјави Влора Речица од Институтот за демократија. Знаењето за исламот е само на 2,2% од скала од 1 до 5, што значи дека под просек и повеќето од младите во Европа, независно дали од Западен Балкан или од Западна Европа, имаат минимално знаење за религијата и тоа доведува, како што реков и порано, до повеќе стигма и предрасуди кон луѓе од таа вера. Истражувањето за перцепцијата и ставовите на младите луѓе за мигрантите, стигматизацијата, исламофобијата и радикализмот е спроведено во четири држави од Западен Балкан, меѓу кои Македонија, и четири земји членки на Европската Унија, кои одговориле на онлајн анкета. Нивото на исламофобија кај младите од Западен Балкан изнесува 2,5, додека кај младите луѓе од европските земји 2,9. Истражувањето исто така покажа дека младите од Западен Балкан покажуваат најголема загриженост поради организираниот криминал, додека младите од земјите членки на Европската Унија сметаат дека најголема безбедносна закана е имиграцијата. Кога се во прашање ставовите на младите од Македонија кон мигрантите, од Хелсиншкиот комитет велат дека проблем е говорот на омраза. Елена Брмбеска изјави дека конкретни примери се забележани во текот на јавната дебата околу одлуките да се одржат референдуми за прашањето за населување мигранти, кои во изминатиот период ги донесеа советите на неколку општини. Регистрирани беа огромен број случаи на говор на омраза во јавниот простор, како на социјалните мрежи, така и од страна на носители на јавни функции или политичари кои што се залагаа против населувањето, наводно населување на мигрантите во Република Македонија. Меѓутоа беа забележани и голем дел коментари со говор на омраза на социјалните мрежи, особено од страна на млади луѓе. Инаку, Македонија е дел од Балканската рута, а пред две години во државата влегоа околу 2000 мигранти. Оваа година бројката на мигранти е драстично намалена и не е забележана зголемена фреквенција по Балканската рута. Моменталниот биланс на бегалци во земјата е околу 40 лица,